свести се дека народот не ги поддржува веќе. Дека на граѓаните им е преку глава од самоволието на деспотот Заев, од неработа на министрите, од предавствата, од забеганоста на владата, свести се дека паѓаат, дека губат и затоа во очај, подмолно, тие сега одат на внесување на страф во обштеството, на нова тура самоволен политички прогон. СДСМ знае дека паѓа и сакаат да внесат страф, да го деморализираат ВМРО-ДПМНЕ и граѓаните на Република Македонија. Тие сакаат да се збори за притвори, за апсења, за изживување, за да не се збори за вакцините кои убиваат, за здравството на Филипче кое убива, за неработата на Спасовски кое убива, за Кочо и Тевдовски кои безмилосно го сиромашија народот, за тендерите и богатењето на брат ти, Вице Заев, братуче ти, Трајче Заев, за очајните земјоделци и излажаните пензионери. Сакам да ти порачам, деспоту Заев, за ова што го правиш еден ден, а ти ветувам, многу брзо ќе дојде тој ден, ќе одговараш и ти и твоите соработници, врхушката и министрите, а и обвинителите и судиите кои ти слугуваат. Се ќе се приспита и ќе стане јасно.